почитувана. Овој кружен тек каде што се наоѓаме започна да се гради лани во септември. Гроначалникот Талевски се сликаше, даваше изјави, разни ветувања, меѓутоа и после 6 месеци кружниот тек не е готов. За 6 месеци зграда се гради, а жителите на овој дел од Битола 6 месеци маки мачат како да си дојдат дома со своите автомобили. И не само што кружниот тек не е готов, туку пред некој ден овде почна да се вади и крши она малку што беше изградено и да се почне од нула. Градоначалникот Талевски и ДПМН не со плукање и навреди, туку конкретно да одговорат. Зошто кружниот тек и после 6 месеци не е готов? Кој ја направи грешката што денес се корнат веќе поставените вичњаци? Кој ќе ја понесе одговорноста и како ќе им надохнади на нервозите на граѓаните? И кој ќе ја плати оваа грешка? Дали градоначалникот Талевски од својот џеп или битолчаните?